Помошта на човекот во несреќа или на ранетиот во војна или на болниот е акт на човечка солидарност. Правилна прва помош е потребна и при оние повреди и ненадени заболувања кои сами по себе всушност не го загрозуваат животот, но на повредениот му предизвикуваат силни болки и можат да предизвикаат лоши последици, тешка инвалидност, па дури и смрт. Посебно е важно знаењето од прва помош при елементарните несреќи или во евентуалната војна, кога знаењето од прва помош значи и важна одбранбена способност. Прва помош. За охранител живота, за сочувување на животот на унесреќениот често не е потребно ништо повеќе од судбоносното движење на раката. Одвај неколку секунди или минути трае таа интервенција. За жал, се уште во цивилизираното општество луѓето умираат или остануваат тешки инвалиди, бидејќи никој при несреќата не им укажал навреме прва помош. Чуден е менталитетот на човекот кој мисли дека некој друг е должен да му помага нему и на другите, а самиот не чувствува никаква должност за чување на здравјето на другите, дури во моментот кога животот на другиот е во опасност. Придавањето прва помош на поголем број повредени, најпрво истите треба да ги распределиме според загрозеноста на животните функции и тежината на повредата, тоа се вика тријажа. Намената на тријажата е да се пронајдат најтешко повредените, значи оние кои силно крвават, кои се задушуваат и оние кои се во бессознание. Таквите лежат беспомошно и не викаат за помош. При поголемите несреќи и елементарните непогоди, организирана прва помош става екипата составена од две тројки. Водачот на тројката најпрво го прегледува просторот каде што се повредените и го одредува редоследот на давањето на неодложната прва помош. Членовите на тројката веднаш по упатствата на водачот на тројката му помагаат на повредениот. Во оваа група се петмина повредени. Водачот на тројката при ориентациониот преглед утврдува дека неодложна прва помош му е потребна на оној кој силно крвави и на оној кој е во бессознание. На повредениот со убод во средината на десната ципа и силно крвавење, членот на тројката веднаш преку повеќе слоеви стерилна газа притиснува со прстите на раната. При вакви слични повреди, само така можеме успешно привремено да го сопреме крвавењето. Оној во бессознание кој диша и му бие срцето, членот на тројката го положува во странична положба за да го спречи задушувањето. Водачот на тројката утврдил дека на другите повредени не им е потребна неодложна прва помош. Да погледнеме пример на незгода која е честа при земјотресите. Такви повредени наоѓаме меѓу урнатините, по бомбардирањето, а и во мирно време, во сообраќајниот метеж и несреќите што тој ги предизвикува. Се работи за рана на темето и носот. Повредениот е во бессознание, дише и срцето му работи. Подадената неодложна прва помош, тројката најпрво го згрижува повредениот во бессознание со рана на левата страна на темето и носот.
Стерилно ја преврзуваат раната на носот и темето. При преврзувањето и по завршувањето на згрижувањето, повредениот мора да лежи настрана. Со тоа го спречуваме задушувањето. При повредените во безсознание, тоа е најважна мерка при првата помош на местото на несреќата и при превозот. Во сообраќајот, при скијањето и некои видови спортови, во војна и воопшто при ударите со орудија или орушје, при разни паѓања, може да дојде до незгода која ви прикажуваме. Значи, отворен прелом на десната лисна коска. Потоа водачот на тројката со уште еден член конечно го згрижува повредениот со отворен прелом на десната лисна коска. Најпрво му ја преврзува раната со првиот завој, а потоа ја имобилизираат лисната коска и тоа со две обложени штици. При скрежувањето на раната, соработува и повредениот, и тоа така што го влече коленото кон себе, и така се истегнува скршената лисна коска. Никогаш не би смееле да заборавиме дека на улицата никогаш не сме сами. На улицата доаѓа до разни повреди. Следниот пример е особено чест, токму во сообраќајот. Ви прикажуваме затворен прелом на арбетот во вратот. Рековме во сообраќајот, но и при работата или пак природна несреќа може да се случи таква незгода. И како да се помогне? За конечно скрижување на повредениот со затворен прелом на арбетот во вратниот дел, мораат да соработуваат најмалку четворица. Водачот избира доволно долга и широка штица, која ја покриваат со ќебе. На повредениот му ги врзуваат рацете и нозете, го положуваат на штицата и го приврзуваат за неја. При повредата на арбетот е битно правилно фаќање, истегнување, дигање и положување на повредениот на штицата, за да го спречат оштетувањето на арбетниот мозок. Сега ви го прикажуваме следниот пример. Многу луѓе така се унесреќиле кога работеле со нож, а особено насело при колење, оваа несреќа е многу честа. Ви прикажуваме убод во средината на десната ципа со силно крвавење и убод на десното рамо со мало крвавење. И ќе ви прикажеме згрижување на таква повреда во природа. На овој повреден со неодложната прва помош привремено му го сопреле крварењето со притисок на прстите преку газата на раната. Оваа рана на тој начин конечно е згрижена при првата помош. Членот на тројката мора да притиска на раната од почетокот на давањето на неодложната прва помош
до почетокот на хирушкото згрижување во болницата. Мора да притиска и за време на превозот. Убодот на десното рамо со мало крвавење стерилно го преврзуваат. Навистина, несреќата може да се случи патем. Било тоа на скалите, во училишниот ходник кога децата со задоволство се туркаат и трчат, или пак при спортот кога сакаат да ја покажат својата сила. Патем доста брзо може да настане таква повреда. Затворен прелом на двете коски на левиот подлакток. На овој унесреќен, коските му ги мобилизираат со прирачно средство. За имобилизација зеле снопче гранки. По завршеното конечно згрижување, водачот на тројката известен дека не е можно повредениот веднаш да се однесе в болница. Затоа организира посебно собиралиште на соодветен простор. Од местото на незгодата, на тоа евакуациона собиралиште, најпрво го пренесуваат повредениот со убот во средината на ципата, на која членот на екипата преку газата притиска со прсти. Бидејќи загубил доста крв, мора да лежи на пониско зглавје, а под нозете да има подлошка. При рамница и удолница правилно со носила го пренесуваме така што главата на повредениот е при задниот носач, а при угорница при предниот. На евакуационото собиралиште, за повредените постојано ја надгледуваат нивната обшта состојба и непрестојно ги негуваат. Ако е потребно, ја надополнуваат првата помош. Водачот на тројката прави транспорт на тријажа веднаш откако ќе му јават дека повредените можат да се одвезат во здравствената установа. Секако предност има повредениот со убод во ципата.
Други е на врсти. Друг на ред е оној во бесознание. Потоа по ред е повредениот со отворен прелом на лисната коска и најпосле повредениот со затворен прелом на двете коски на левиот подлакот. Thank you.